Денеска во Основното училиште Димка Ангел Габерот беше изведена показна вежба, на која се симулираше состојбата кога училиштето е под закана од пожар. Учениците по сигналот од сирената беа безбедно евакуирани. На повредените им беше укажана прва медицинска помош, а потоа на сцена стапија пожарникарите и екипата на итна медицинска помош. Показната вежба заврши со презентација на пружање прва медицинска помош од страна на екипата на Црвениот крст. Еве што за самата вежба ни рече директорот на училиштето Ангел Козаринов. Целта на оваа вежба беше да се знае како да се постапува во случај на пожар во училиштето или во случај на некои непогоди во самото училиште. Сметам дека акцијата беше добро изведена од сите кои што беа задолжени со нивните задачи и затоа уште еднаш ги пофалувам и со тоа ние научиме како треба да се однесуваме во време на вакви непогоди и природни непогоди. Свое мислење за самата вежба, како и за важноста на истата, дадоа и Борче Боев од Дирекцијата за заштита и спасување подрачна единица Кавадарци, Илчо Богевски, командирот на Општинската противпожарна единица, како и Роза Илова од Општинската организација на Црвениот крст Кавадарци. Денешната улога ни беше да во смисол на посматрање, меѓутоа ние зедовме активно учество во припрема на вежбата по барање на раководството на Основното училиште Димка Ангел Габерот Кавадарци. Ние му помогнавме во изработка на планот и концепцијата на сета вежба, вршиме припреми и контактираме сите субјекти кои што учествуваа, а тоа беа полициска станица Кавадарци, здравствениот дом Кавадарци, противпожарната единица на Кавадарци и моментално се наоѓаме на една од работни точки, претходно видовте, значи беа предвидени пет работни точки. Едната беше евакуирање на учениците од загрозените училници. Две точки беа давање прва медицинска помош и евакуација. Ова е едно од собирните места за евакуација и давање прва медицинска помош, која беше искористено со помош на Црвениот крст на еден вид обука, бидејќи се работи за показна вежба. Денеска територијална противпожарна единица на општина Кавадарци учествуваше со едно одделение, со едно возило, четири пожарникари и мислам дека на лице место покажаме дека сме спремни во било која прилика да испадне пожар или друга елементарна непогода, дека ќе одговориме соодветно на проблемот. За оваа вежба прво употребивме противпожарна скала, каде што симулиравме извлекување на загрозени деца, потоа гасевме со црево ФИ-52, потоа со млазници од ФИ-25, на крајот гасевме со топ од ФИ-70. Општинската организација на Црвениот крст Кавадарци, како дел од тимот при Регионалниот центар за управување со кризи, а согласно и Законот за Црвен крст за укажување на помош во случај на елементарни непогоди и катастрофи, денес зема учество во вежбата на Основното училиште Димка Ангел од Габерот, насловена како Габер 2012, со цел заштита при пожари. После спроведените вежбовни активности во Основното училиште Димка Ангел од Габерот, повредените лица кои беа евакуирани беа донесени тука на местото на настанот, при што од тимот за прва помош на Црвениот крст Кавадарци им беше пружена прва помош. Денес тука е тимот на Црвен крст, кој што потекнува од Основното училиште Димка Ангел од Габерот, кој што ќе земат учество и на општинскиот натпревар. Тие активно се вклучија во оваа вежбовна активност и успешно ги реализираа своите активности, значи укажаа прва помош на самото место при повреди на дишните органи, при престанок на работата на срцето, при крварења, при повреди, скршеници и останати повреди.